Денес се одбележува Денот на сестрата како дел од роднинска врска. Анкетираните граѓани за M-Net телевизија велат дека животот без сестра не може да се замисли. Љубовта и добрината што извираат од неа се непроценливи. Само тие кои што ги имаат можат да сведочат за тој животен благодет. Почитта кон неа најпрво започнува во семејството и продолжува во текот на животот. Таа е мелем на секоја рана, велат тие. Сестрата, па најголемо богатство сестрата. Сестра, брат, за мене е посебно значење во животот. Па зависи кој како. Зависи фамилијарност, едно, друго, старателството што останало. Зависи од фамилијата, кој како се. Не може да биде исто блискоста и далечината. Тоа е секогаш значење нешто. Почитувањето на сестрите и браќата почнува од семејството, продолжува на работа и во секојдневниот живот. Почитот е задолжителен. Колку, кој го тоа почитува, тоа е работа до човекот, до неговото воспитание, образование. Сестрите се мелем на секоја рана. Најблиска рода, нешто нај. Колку можеме, максимум. Тоа означува полумајка е сестрата на сите браќа во светот. И Европа може така да каже. Па фала Богу, иста крв мора да се почитува. Крвта вода не ја бива. А по до сите. Велат дека таа е вечен другар даден од Бога и дека љубовта нејзина потсетува на мајчинската љубов. Тие што имаат сестри треба да ги почитуваат и сакаат. Во секој момент треба да сме спремни да ѝ помогнеме и да ѝ дадеме рака тогаш кога е најпотребно и да ја возвратиме љубовта која ни ја дава.